Контролниот натпревар помеѓу Плачковица и Осогово, околу кој непотребно се крена голема прашина, конечно се одигра и донесе квалитетен фудбал. Стравувањата, односно предвидувањата дека Радовишани можат да му ја наполнат мрежата на кочанскиот третолигаш, не се исполнија. Напротив, Осоговци одиграле одличен натпревар, особено во второто полувреме, но неефикасноста ги спречила да дојдат до поповолен резултат. Во првото полувреме Плачковица брзо стигнала до 2:0, со кој резултат се заминала на одмор. Во вториот дел, жолто-сините заиграле поангажирано и при тоа создале повеќе изгледни прилики за гол. Од нив искористиле две, но и примиле уште еден гол, па натпреварот завршил со конечни 3:2 за Плачковица. Поважно од резултатот на овој контролен натпревар е прикажаната игра и подобрувањето на формата на фудбалерите. Освен тоа, сѐ повеќе доаѓа до израз уиграноста на основните линии, кои резултираат со осмислени акции и шанси за голови.